Од денеска до 10 февруари годинава граѓаните на Куманово може да поднесуваат барања за субвенционирање на трошоци за комунални услуги за 2023 година, соопштија денеска од Општина Куманово. Право на субвенционирање на трошоците за комунални услуги ќе може да остварат лица кои што имаат статус на самохрани родители кои што живеат на територија на Општина Куманово, што подразбира родители кои што сами ги извршуваат родителските права и должности за детето, поради тоа што другиот родител е непознат, починат, исчезнат или од оправдани причини привремено или трајно не ги извршува родителските права и должности. Стечени работници кои што живеат на територија на Општина Куманово, а кои не стекнале право на материјално обезбедување согласно Законот за материјално обезбедување на невработени лица поради приватизација на предпријатија со доминантна собственост на државата. Згрижувачки семејства кои што живеат на територија на Општина Куманово, што подразбира згрижувачко семејство и 24 часовна грижа за деца и возрастни лица кои што немаат свое семејство или немаат услови за живот во собствено семејство. Деца без родители и родителска грижа кои живеат на територија на Општина Куманово, односно лице кое до 18 годишна возраст имало статус на дете без родители и без родителска грижа, односно по престанување на старателството, а најмногу до 26 годишна возраст доколку се образуваат. На доместок заради попреченост лицата кои што живеат на територија на Општина Куманово со навршени 26 години возраст, најдоцна до 65 години возраст, односно тешка или длабока интелектуална попреченост, најтешка телесна попреченост, потполно слепо лице и потполно глуво лице. Приматели на право на социјална сигурност за стари лица, односно лица со навршени 65 години возраст. Приматели на право на посебен додаток, согласно Законот за детска заштита, во која што категорија на лица спаѓаат лица со специфични потреби, кои што имаат пречки во телесниот или менталниот развој или комбинирани пречки во развојот до 26 години живот, односно тешки, потешки и најтешки пречки во телесен развој, умерена тешка или длабока ментална попреченост, најтешки облици на хронични заболувања, најтежок степен на оштетување на видот, слухот или говорот, Даунов синдром. Барањата може да се подигнат во архивата на Општина Куманово и на портерницата во зградата на поранешен АДЗИКС Протиградскиот стадион, одделение Линија за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита или на линковите кои што се објавени на официјалниот вебсайт на Општина Куманово. Барањата со потребната документација се доставуваат до архива на Општина Куманово од денеска 10 јануари до 10 февруари годинава. Барањата кои што се однесуваат на малолетни лица ги пополнува родител, односно старател, како подносител на барањето.